Денес смо овде во Жена парк, каде што први пат значи не излажа господин Груевски и каде што не подели. И ден денес нас дели. Така што секој ден гледајќи на телевизор, по медиуми, како се расфрља со народни пари, толку смо значи огорчени, разочарани и не знам како да вам објасним. Остро осудуемо значи постапке на владу на Република Македонија, нарочито на господина Груевскога, зашто неќем да га кажем премиер, зашто од 2008 година тој не е наш премиер, стечајци. Така што расфрлување значи со народне паре и нарочување на 100 слики за овој музеј су значи поприоритетни него да се да на 6000 стечени работници за корка хлеб. Не можам да чутим, а да не реагирам, значи. Еве еден не апел, него едно наше видување од страна на стечени работници и една порака до премиера. Тој никогаш не е био за цела нација, значи, премиер. Секогаш делеше. Да престане да дели народ и да си га реши проблем со стечајци. И да даде отчет за расфрлување на народне паре, а да не имаја, значи, стечени работници да ги сгрижи. Добро, може ли да очекуваме протести во наредниот период? Долго време не е имало протест на стечајците, ниту па се слушнало нешто за нив. Па вака, бевме мирни, зашто имаше турбуленција големе по држава, едни протестираа, други протестираа, а ние увек беме етикетирани од страна на Груевскога дека ние сме нечи. Затој и седевме мирни, меѓутоа, слушајки како се расфрлјав паре народне, а ми трпимо за леп, не можевме више да чутим. Да, ке има протести, те како ке има протести, и не нас плаши в гумени куршуми, зашто човек кога нема што да јаде и кога е веќ во дупка, тој не мисли ни за животот, нели? Едно. Друго, сакам да кажам дека ке се постави и штанд овде пред собрание и ке биде прибирање на подписи. Значи, од целокупно становништво ќе побарамо подршка за стечени работници, за да можемо да га решимо овој наше горчливо прашање. Зашто гледамо дека нема сенс во влада и дека Груевски уопште не мисли да га реши овој прашање, така што ќе побараме, значи, од граѓани на Република Македонија да нам даде нивна подршка за да можемо да спроведемо регуларно во собрание да га поднесемо предлог закон. Сте имале некоја средба со представници од владата, од министерствата, дали ви дале некои позитивни насоки, дали ќе биде од вашите барање некоја? Па вака. Со премиерот не сме седнати веќе 4 години, 5. Седнавме со тие од кабинет негови службеници и се све сведувало као ние знаеме ова она и остануваше на статус кво. Никакаву наду не су нам дали дека може да се реши овој прашање. Све е некое залажување дека они вработуваат, дека еве со отписување на долгови, дека за ова, за она некој пакет мерке кој е воопшто, замислите ни ту еднога стечајца од овие 6000 не е фатено. А како вработува? Па знае се, партиск. Ама еве јас слушнав, значи во медиуми дека има слободни работни места над 6000. Па еве му еден предлог на премиера. Што ми има 6000 и над 6000 работни места слободни во Република Македонија, нека ја нас запосли сите. И еве му го решен проблем. А не да се бираат партиски војници и да се ставља во една канцеларија на 10 души, вали да се спремаат за избори, што е работа не знае ни он, во паника и тој, а ние пак да бараме корка леб и да одиме по улици. Значи, има решение, ако сака да се реши, има решение. Ама тој е исто како, можам слободно да кажем, ја нечу да се извинем што ќе овако и да га споредим. Исто како некој магаре на мост кога ќе застане, па ни натака, ни навак. И тој, јас што кажа. Не може во една држава еден премиер да биде за едни мајка, за едни мачехе. И не може еден премиер да гледа само своје членство како да га сгрижи и на оние што су во коалиција. Мора, значи, на сите да биде истиот премиер, ако сака да е почитуван. Зато и реков, значи, на почеток,
Мој премиер ни може да биде Никола Груевски, ние од 2008 година. Фигуративно староски кажа, немаме за лепа купувана чоколада во вистински живот. Имате пробана чоколада последнија година? Па можам да ви кажу дека овај нега ке га кажем господин Ставревски, мада и тој не заслужува многу да е господин, могаше да даде оставка. Едноставно и да си га реши проблем да биде покул. Ама јас можам да кажам дека и наши внуци не видоа, не знам откад чоколаду, а не ние. Какво чоколадо ви се молам? Ние за леп трпимо, одиме по улица, молимо се за 6000 за да преживееме, а тој спомнува чоколад. Значи, стварно срамно, жалосно. Сега, ја знаев со какви имаме работа уште 2008 година. И бев и критична, значи цело време овие години критики упатував. Меѓутоа, јас не знам дали народот кој тој гледаше. Епа, еве, сега народот нека увиди со кога имаме работа и најстрашно е само некој црно сценарио да не нам приреди. Само тој ќе биде страшно. Друго, а со ова влада се може да очекува. Ама сакам да кажам да народ биде паметен, наречито мои стечајци, ако су гладни, боси, необлечени, да биде, значи, свој, да остане достоинствени, достоинствено, да си барамо наша корка хлеб. Зашто ми смо први на удар и најкритична маса и можемо да завршимо и по затвори, зашто имамо веќе, значи, оптужница и веќе смо по судови.